Сакам да напоменам до целокупната македонска јавност дека сериозна е работата и ова не е играчка. Значи го поминав ковидов тешко, со 16 дена температура, од кои од тие 16 дена, 3 дена се борев за кислород. Значи нема воздух, лекување траеше, мислам, во домашни услови и во здравствениот дом, со поддршка на медицинскиот персонал што е тука во здравствениот дом, вклучувајќи матични лекари, интернисти, пред се благодарност до директорката која бев под нејзин надзор. Иначе ковидофет, да речам, треба да знаат сите дека не е играчка, дека е страшна работа. Ме револтират, значи сакам да кажа, да искажам и револт спрема луѓето кои не ги почитуваат мерките. Значи не може некој родител да биде позитивен, а синот негов да оди или на лов, или да се шетат по продавници, по локали, ти реков ми рече. Значи така се шири заразата. Јас, вклучувајќи ме и мене, не знам од кај закачив, дали на болница, дали негде на друго место, меѓутоа контакт со заболен немав. Така да пак ќе кажам, апелирам до сите во државава, значи да свата сериозно работата, да носат маски, да не се групираат, да држат дистанца, пошто сериозна работа. Значи пак ќе кажам, го поминав тешко, борејќи се 3 дена за воздух, иако беше во домашни услови. Да ви кажам искрено, се молев на Бога и сега се молам за сите да оздрават, пред се фамилијата, значи поддршка имав од децата, се мислев на ними, мислев на позитивни работи, така да мора да се борат и ќе се избори секој. Значи не сме да подлегнуваат на да речем на болеста, значи мора да собери секој храброст и сила за да се то ова го истрет, го помини. Значи 16 дена температура да имаш, мислам не е за занемарување. Така да истерпен, омалаксан, значи немаш воздух, не можеш да се движиш, се замаруваш. Секој различно сега. Има некој кажува дека изгубил мирис и вкус и некоја лесна клиничка слика и вика, знаеш како, вика, а, бе, ништо не е ке помине. Не е тоа така. Конкретно за во Крушево, пошто живее стара популација, овде се сите пензионери. Значи, најпоке тие страдат, ние гледаме самите сега и во работава. Значи, ако не му помогниме на старите, ќе изгубиме сите. Пошто градов живеат од пензионери, градов е, да речем, се финансира фактички од пензионерите. Ако ние, помлади, да речем, јас вклучувајќи во таа средна категорија, ако не се избориме да ги заштитиме младите, ќе ни наштети на секој поглед ковидот. Така да, уште еден апел и до родителите да внимаваат на своите деца, да не ги пуштат да се групираат, макар и до тинејџерите. Значи, ова е еден апел кој сериозно треба се свати и како што препорачуваат институциве, дека во декември, јануари ќе биде уште полошо, значи се молам на Господ за секој еден пациент да му помогне. И ги молам сите, значи граѓани на државава, да свата сериозна работата во овие два месеци што ни престојат, ќе се залади, ќе се прибериме сите во затворени простори, а тоа е најлошото.